Клучното прашање околу кое што не можеме да постигнеме согласност или да се доближиме, прашањето за предметите, а тоа е што со предметите кои што ги води специјалното јавно обвинителство. Нашиот предлог во законот на кој што остануваме е тие предмети да бидат трансферирани во Обвинителството за организиран криминал и да продолжат од точката до која што се стасани во САЈО, со цел да нема одолговлекување, со цел да нема застој во постапките и да нема губење на докази. Мислам дека тоа е едно од клучните прашања. Се договоривме забелешките кои што ги има ВМРО-ДПМНЕ да ги преточи во амандмани, со оглед на тоа што законот утре влегува во собраниска процедура. Комисиската расправа, колку што знам, треба да почне во четврток, до тогаш треба да бидат поднесени амандмани, така што на конкретен текст ќе се договориме, зависност од нивната спремност, ќе седнеме во периодот до четврток. Јас се надевам дека утре сите политички партии и пратенички групи кои што се во собранието ќе смогнат сили да водат сметка за иднината на нашата држава на патот на европските интеграции и ќе ја поддржат потребата за донесување на овој закон. Значи, утре во собрание се одлучува за потреба од носење на законот. Очекувам со консензус таа потреба да биде поддржана.